Значи, на преварот, гледавме максимално спремни во на преварот, очекувавме, значи, јака игра од спортивната страна, како што покажа и гостите, не доведа да се предадат. Имавме првото време мали проблеми, но со максимална ангажираност во одбраната и со добрите одбрани на Голман од Конев, успеевме, значи, да ги сопреме и да создадам предност од 4 гола разлика, што се покаже многу битно за второто полувреме. Дали со ваквата игра Пандев може да очекуваме и помин на третото коло од клубот некој? Па, за третото коло зависи од жребката, но мислам со ваква игра, значи со максимална ангажираност од сите поединци, мора да истакнем дека не губиме игра, да играат сите 16 играчи на клубата. Значи има еден новитет во играта. Мислам дека нема да имаме проблеми со било која европска екипа да се носиме рано до рано. Благодарам. Среќа. Браво.